На денешен ден. Во 11-тиот век, црквата го прогласила 24 мај, односно 11 мај по стар стил, за ден на светите просветители Кирил и Методиј. Денот во Македонија првпат бил одбележан на 11 мај 1860 година во црквата Света Богородица во Скопје. 24 мај е избран за ден на словенските просветители и го означува датумот кога започнала Моравската мисија. Освен во Македонија, 24 мај се празнува и во Русија како ден на словенската писменост и во Чешка како ден на словенските мисионери Кирил и Методиј. 1218 година, Магнус Трети станува крал на Шведска. 1543 година, починал Никола Коперник, полски астроном. 1734 година, роден е Жан Пол Мара, познат француски револуционер, еден од водачите на француската буржоаска револуција. 1833 година, во Њу Йорк официјално е пуштен во употреба Бруклинскиот мост. 1905 година, роден е Михаил Шолохов, еден од најголемите руски прозаисти. 1928 година, професорот на Лондонскиот универзитет Александар Флеминг го пронајде пеницилинот, прв антибиотик, ефикасен лек против многу болести. 1954 година, во Скопје, на сцената на Скопската опера, е изведена првата македонска национална опера „Гоце“ од македонскиот композитор Кирил Македонски. 1956 година, родена е Лилјана Поповска, македонска политичарка. 1961 година, Кипар станува член на Советот на Европа. 1994 година, во стампедо на муслиманските аџии во Мека, во Саудиска Арабија, загинаа 270 лица. 1996 година, во Штип е поставен камен темелникот на црквата Свети Кирил и Методиј.